Mister Karteron i Кран Монтана форумот се исклучително значење за Република Македонија од незиниот почеток на незината независност, бидејќи тогаш кога беше Македонија се уште меѓународна земја која не е призната, нашиот тогашен претседател Киро Глигоров пораките ги упатуваше преку Кран Монтана форумот. И за тоа помош што имавме на почетокот од создавањето на нашата држава, ние сме навистина благодарни и укажуваме секој пат внимание и укажуваме чест на господинот Картерон.